И здраво дечки, веќе многу често ми пишувате дека Epic Games ви го дава овој ерор кога пробувате да апдейтнете Fortnite или пак да симнете некоја друга игра од Epic Games. Али не се секирајте, кекс го има решенијата за тоа, така да останете до крај до видеото, а видете ги сите чекори што ги направиме и се гледаме на крај. И еве, само што влеговме во Epic Games Launcherот, ни се појави тој ерор. Гледате, веќе даунлодирањето иде со премногу мала брзина. Така да сега ќе го паузирам ова и се што треба да направиме е да симнеме еден free VPN. Јас ќе поставам доле линк во дескрипција од еден од моите VPN-и што ги користам. Во овој случај јас го одбрав NordVPN. Мислам дека е најдобар и дека има најмногу гигабајти за даунлоуд. Сега јас ке се конектирам на Германија, вие може да се конектирате на било која државите. Еве, веќе е конектирано. Го гасиме VPN-от и стискаме Play. И еве, веќе даунлоудирањето почна да иде со голема брзина. Тоа се поише и поише, нели нормално ке се накачува. Али да, тоа беше све што треба да направиме, за да не ни се појава овој ерор. Така да, ако ви се допадна ова видео, обавезно ставете лайк, кликнете subscribe и не заборавите да користите кодот KEXIS93 во Item Shop. И тоа е тоа. Се гледаме во нареден лајвстрим.